читав. Майка ми ме научи еден ден да читам убаво и сега е забавно. Податоците што ги добивме по задавањето на инструментите, или ЕГРА и ЕГМА, и во пилот фазата, која што заврши во декември 2013 и во главната студија која завршивме во мај 2014 година, не само што ни овозможи да добиеме, односно да видиме проценката на математичките и јазичните вештини кај учениците, туку и да го видиме индивидуалниот напредок кај учениците од дадениот примерок и што е најбитно да го споделиме тоа со нивните наставници. Дури за фудбал треба математика. Образование школа, има учителки, има деца, има домашни, се учи и освен тоа се игра. Придобивките секако се многу големи и обострани, не само за нас како наставници, туку и за самите ученици. Го олеснува и начинот на презентирање на самата наставна содржина, како и за восприемање од страна на самите ученици. Значи ни овозможува целосно и многу полесно да се презентираат тие содржини, да имаат подобар увид сите ученици, нормално вклучени и учениците со посебни образовни потреби. Освен тоа што сакавме да се сближиме, имавме една друга цел кога го започнавме овој проект. Тоа беше да послужиме како пример на идните генерации, дека тие треба да се дружат и да бидат другарчиња без разлика на сите оние разлики кои ги имаме помеѓу нас. Затоа мислам дека би било апсурд ако започнеме еден ваков убав проект, а не го продолжиме. Ќе се обидеме да го продолжиме и да се сближуваме се повеќе и повеќе, да стваруваме некакви контакти, да се гледаме и да комуницираме па дури преку социјалните мрежи. Децата, наставниците веќе ја чувствуваат добивката од учеството во различни активности, самите се доволно мотивирани, доволно добро научија како да се однесуваат и доволно добро научија како да ги почитуваат разликите. За мене образование е учење преку работа, искуство и секако движење. Секако дека проектите на кои што сме учествувале, проектите на УСЕК, ни овозможија да стегнеме нови информации, преку спроведените активности да ни дадат идеи кои што ние повраќањето од самите обуки, работилници, состаноци и голем број на други активности ни ги отворат нашите погледи и хоризонти и така да можеме и ние на нашите ученици да им го пренесеме сето она што сме го виделе, што сме го научиле и едноставно да им помогнеме да имаат поуспешен професионален развој, да не речем и кариерен развој. Повеќе практична работа, што доставиш од дефиниции од сугопарно учење.
За мене образованието лично представува начин на стекнување знаења и нови вештини кои отпосле треба да ги применуваме во животот. На проектот за кариерен и професионален развој на наставниците за мене представува голема чест и привилегија, но во исто време представува и голема одговорност затоа што овој тим има задача да направи промени во досегашниот систем за професионален и кариерен развој на наставниците, односно да го усоврши и да го подобри. Образование е секој период од животот и цел живот образование.